Левица е привезок на СДСМ, а ВМРО ДПМН е заложник на Левица. Левица е фашистичка партија, а е сојузник на Комунистичката партија на Кина и Русија ја плаќа во рубли. Ова се само дел од обвинувањата кои секојдневно се патуваат кон оваа партија, затоа тука ја имаме Јована Мојсовска, член на президиумот на Левица, од која ќе побараме да ни каже кои од овие обвинувања се точни. Јована, добро утро, ти благодарам што си во студиото на Утрински печат. Добро утро, Срđan. Ви благодарам за поканата. Првично сакам да искажам и сочувство кон турскиот и сирискиот народ после оваа катастрофа, трагедија која вчера ја видовме. Оно што се забележа во јавноста и во вашата најава претходно вашиот соговорник исто го истакне што дали поради некои политички причини е малце занемарена катастрофата во Сирија, дали ради можеби политиките кои владеат таму, но кога станува збор за човечки жртви, кога станува збор за трагедија од вакви размери, не сме да има политика. Советниците во сите наши општини ќе бараат да биде застапена исто така и помош за Сирија. Сепак Македонија, Скопје е град на солидарноста, ние имаме улици кои ги носат имињата на Анкарска и Дамаска и во овие моменти секако треба да се покаже едно високо ниво на солидарност за која сум убедена дека македонскиот народ ќе и во овие моменти ќе ја пружи сета своја поддршка. Да, во прилог на ова синоќ ја видов дека некогашната влада на Сирија донирала значителни средства за обновување на Скопје по катастрофалниот земјотрес во 1963 година. И сега, нели, треба тој добробит да се врати на Апсолутно ист начин. Одиме сега со темата. Ако не е проблем, Јована, што е вистината за Левица? Кој е плаќа и за кого вие тоа одработувате? Така, знаете како кога гледате дека едни две па ја ги нарекла акционерски друштва кои Македонија имаат претворено во приватна собственост, координирано и агресивно и хистерично ве напаѓаат. Кои се тие акционерски друштва? Само и ВМРО ДПМН се знае. Гледате дека координирано и хистерично секојдневно ве напаѓаат, тоа е знак дека сме ние на правилниот пат. Ова не е нешто ново, значи секогаш кога се во прашање некои нови вакви автентични работнички движења кои се формирани врз антиестаблишментски политики, има такви кампањи, обиди за дискредитација, за демонизирање и дури се гледа дека овие кампањи, особено кои СДСМ ги води, се увезени од странство и затоа тие во јавноста се повеќе предмет на подсмев, отколку што народот ги сваќа сериозно сите тие обвинувања, дека ние сме некоја проруска, не знам каква партија која шири руско влијание, мислам, па знаете како според мене и небулозно е да се говори за некое руско влијание во државава, затоа што јас не знам некој пример во македонската историја руски амбасадор да бркал пратеници ни собраниските ходници, да ги убедува за промена на уставното име, нели како што се говори во кулуарите кога беа тие промени за Преспанскиот договор. Понатака, ако сакате да говориме за странско влијание, ние ја имаме и таа сликата на поранешната амбасадорка Бърнс, која беше сликана со 8 пратеници на ВМРО ДПМН, кои гласа за уставното име. Значи, тоа буквално таа цела меѓународна заедница која за време на груевизмот беше против, го прогласуваше за режим, стигна до тоа да се слика со еден Муковски, со Канческа, кој бија символ на груевизмот. И малтене таа слика ќе остане врежена во меморијата како една символ на неказнивоста на корупцијата во Македонија. Јас би споделила во однос на сета таа хистерична кампања која сега се води, нашите некои инсайдерски информации кои ги имаме во штабовите на овие две партии, дека, пошто ние немаме пари за анкети да трошиме, се дека на нивните анкети, значи Левица страшно котира, бројката се движи. Страшно добро или страшно лошо? Страшно добро котира, за нив страшно лошо очигледно.
се движи бројки и говорим и до 15 пратеници на наредни парламентарни избори, што знаат дека левица ќе е сериозен политички фактор за формирање на ината влада, без која не може да се формира влада, и тие се свесни дека ние сме незгодни противници. Нескромно ќе кажам, значи со нас не може да се седне, лесно да се преговара, ние имаме одредени црвени линии, значи не може со нас да се седне. Под какви услови вие, сега говориме хипотетички, под какви услови би прифатиле коалиција постизборно? Да, ние предизборно не, значи ние сме за укинување на тие предизборни коалиции поради постоењето на овие пајтон партии. Ние апсолутно би излегле со некои наши црвени линии, во кои сигурно би биле и погумните договори. Министерски позиции или само чисто би ја поддржале? Тоа мора да се дефинира во зависност од околностите. Левица има капацитет, има и кадри, апсолутно да секако ние се бориме, целта на секоја опозиција да дојде на власт. Но има одредени прашања за кои ние нема да се повлечиме, има одредени црвени линии. Ние ми понудиле дури одредена антикорупцијска платформа, пошто нели корупцијата е рак рана на ова општество веќе 30 години, но тоа отом потом, значи на наредните избори, како што кажуваат анкетите, левица ќе биде клучниот политички фактор кој веќе нема да може да се игнорира, и затоа е ова, јас би нарекла и искрено смешна кампања, и јас сум фасцинирана како секогаш успева левица да ги обедини толку антагонистичките СДСМ и ВМРО ДПМН, па дури и кај нив се пресликува истата риторика. Последната кампања на ВМРО ДПМН против левица беше дека ние сме рубле патриоти. Тој е наратив кој беше типичен за сороспиите, дури тие го воведија во јавниот дискурс. И знаете, тие дури терминот рублја го користат пежоративно, затоа што традиционално се навикнати државата да ја задолжуваат во милиони евра и долари пред странските меѓународни институции, па потоа тие кредити децата на нашите деца ќе ги враќаат, додека нивните деца ќе се школуваат на престижните универзитети во странство. Сега рублите се добре дојдени во моментов, бидејќи нафта и газ се купува само во рубли, се шегува нормално. Ајде одиме по некои редосте што јас сум го замислил. Вие во вашиот статут се изјаснувате против НАТО, се залагате за излегување на Македонија од Северноатлантската алијанса, но тоа често се меша дека сте и антиевропска партија, мислам анти-ЕУ партија. Дали тука може да се подлече знак нееднакво? Па не, кај ние одамна и тоа го тврдиме дека нема евроатлантски интеграции, има европски, има атлантски интеграции, иако последниот апсолутно, иако последниот период гледаме дека ЕУ постепено станува заложник на НАТО интересите, иако и таму веќе има обиди, особено Франција, значи да не зависи безбедносно од НАТО, туку да си создаде Европа, да си создаде своји или безбедносни сили. Апсолутно ние сме против НАТО, тоа е во секој статут на секоја левичарска партија во светот, значи НАТО го надмина своето време за кое беше формирано. Ние сме за ЕУ, но не по секоја цена. Значи, апсолутно, особено во услови кога се менува има тектонски промени на геополитичкиот поредок, ние не можеме да говориме дека нема алтернатива, особено ако се има во предвид дека искуството покажува секој наше приближување кон тие фамозни евроатлантски интеграции директно го деградирало интегритетот и суверенитетот на државата, почнете уште од 95-та, рамковен договор, Преспански договор, па кога сите рекоа дека со Преспански договор ги завршивме сите отворени прашања, дури Пендаровски тврдеше дека ќе нема отворени прашања, се стигнавме 2022 да повторно Бугарија, која беше губитник во Втората светска војна, сега таа нас да не уценува. И од тој аспект, значи, јас воопшто не сум приврзаник на тезата дека нема алтернатива. Знаете како тој е некој ЕУ, НАТО фундаментализам кој се наметнува во јавниот простор. Според мене, значи, безалтернативноста е состојба на смрт, додека човек е жив, додека човек живее, природен инстинкт е да се бори. Јас одбивам да прогласам Македонија за мртва заради нечии туѓи стратешки интереси.
да се навратам на ова, нели, на таа кампања дека левица е, нели, антиевропска политика. Пак би се навратила на сите овие процеси во кои ЕУ, особено со Бугарија, гледаме дека е заложник на бугарските фашистички апетити. Видете, вие имате изјавата дури на истакнатиот Ерван Фуере, кој признава дека Бугарија се однесува кон Македонија како колонијална сила и дека ЕУ дозволува буквално Македонија да биде заложник на сите тие великобугарски апетити. Во однос на антиевропска, дека левица е антиевропска, знаете, ние се гледаме во време на енергетска криза, малтене, но тоа е дефиниција за воено профитерство, па ги гледате како синот на Заев, кој одвај направи 18 години, отвора фирма за производство на електрична енергија, синот на Ахмети, жената на Ковачевски, кумот на Ковачевски. Значи, во време на енергетска криза, тоа е дефиниција за воено профитерство, па очигледно кај нас европска вредност на военото профитерство. Знаете, во 90-тите години, кога уште беше таа некоја екстаза на, нели, социјализмот кој се распаѓаше, пак доаѓаше, нели, демократијата, пазарната економија, плурализмот и народот, јавноста очекуваше некои нови промени, некоја нова свежина, некој да претпоставеше дека во 90-тите европска вредност ќе станеше брусење на шахти, менување на табли или пак менување на учебници. Знаете, тоа ќе беше смешно и тоа се процесите кои ние денес ги сведочиме. Само кратко јас, затоа што сакам во политиката да се водиме, знаете, од тезата кој што прави, а нешто говори, па само кратко ќе нафрлам кои све закони левица ги има поднесено, значи настрана од кривичните пријави кои ги имаме поднесено, настрана од уставните иницијативи. Па ете, јавноста ќе може да оцене дали позади нив се крие некоја нацистичка, фашистичка идеологија за промоција на неофашистички идеи. Па еве, например, така, само на кратко ќе нафрлам, значи во овие 2 години, двајцата пратеници на левица имаат поднесено предлог закон за драстично намалување на патните трошоци на пратениците. Предлог закон за утврдување на максимални цени за болничко лекување на пациенти со COVID-19 во приватните здравствени установи. Подоцна овој закон беше и донесен. Предлог закон за измена на кривичен законник со кој се предвидува затвор од 1 до 5 години за предлагач на закон кој ќе го злоупотреби европското знаменце. Предлог закон за укинување на апанажа, предлог закон за заштита на интересите на земјоделците, односно гарантирање на откупот на земјоделците. Предлог закон за апанажа на работниците, овој закон беше поднесен откако собранието одби да гласа за укинување на апанажата на функционерите. Предлог закон за минимална плата кој беше предложен од ССМ, кој подоцна собранието под притисок на левица го усвои. Предлог закон за зголемување на субвенционираниот студентски оброк. Предлог закон за намалување на договорите на определено време од 5 години на 6 месеци. Предлог закон за намалување на висината на цената на патарините за 50%. Предлог закон за материјално обештетување на стечајците. Предлог закон за зајакнување на критериумите за избор на уставни судии и предлог закон, односно антипровизиски закон за намалување на екстра профитите на банките. Така да кога ќе се виде компонентата на овие сите закони, ова се се предлог закони, неголемиот дел од нив немаат шанси во собранието, кога вашите двајца пратеници ќе ги предложат, но еве сега повторно хипотетички, кога вие би дошле на власт, велите сега дека може да имате 15 пратеници, но еве, да кажеме, може би можеле да имате за некои години, може би децени, 60 пратеници. Често го критикувате Преспанскиот договор, тоа и сега ви го кажавте, не само вие како Јована Мојсевска, туку и како партија, а го критикувате и Охридскиот рамковен договор. Дали тоа ќе значи дека со вашето доаѓање на власт тие договори би биле обид за нивно менување, за укинување и... Апсолутно. Видите, во пракса се докаже дека тие договори кои треба да бидат, нели, гарант на регионалната стабилност и мир, напротив, не ја остварија својата функција. Дури кога беше таа одлуката на Бајден, каде што
сите субјекти кои се против Охридскиот и Преспански договор ќе бидат ставени на црна листа, тогаш левица и официјално реагираше дека таа е позната надворешна политика на САД која единствено се служи со закани, со санкции и со војни интервенции кои апсолутно не придонесува за светскиот мир. Во однос на рамковниот договор, веќе после 20 години се покажа дека истиот е само партиско орудие за гарантирање на политичката моќ на ДУИ, кој гледаме дека неказниво владе 20 години, дека тој ја исполни својата да речем својата идеја која беше предвидена, не ја исполни, доказ за тоа е Западна Македонија. Можете да видите како масовно се иселува народот од тие места кои нели се и малтене бастиони на ДУИ. Во однос на Преспанскиот договор, значи сите сме свесни како се одвиваше, тоа беше едно понижување, силување на демократијата и на сите принципи, со вадење на протеници, осудени за тероризам, па гледавме како меѓународната заедница го прогласи за врв на европските вредности гласањето на нели Канчевска, Муковски, сите тие криминални остатоци од претходниот режим. Тоа беше силување на народната волја на референдумот кој беше неуспешен и апсолутно, значи, секоја власт и на власт која ќе дојде има и историска должност да ја поправи оваа неправда која не беше нанесена, има должност, значи, да ја реализира народната волја која беше искажана на тој 30 септември 2018 година, кога народот јасно и гласно кажа дека не е за ЕУ и НАТО по секоја цена и затоа јас Беше само за НАТО, не беше за ЕУ. Па и тука тоа беше манипулативно прашање, нели беше и за НАТО, дали сте за влез за ЕУ и НАТО, со промена на уставното име. И знаете, дури кога ги слушам дежурниве експерти на телевизија дека 90% народот е за ЕУ и НАТО, па ние никога сме немале референдум за НАТО. Иако по логиката на уставните. Ако можеме тој што беше нели за промена на уставното име и во кој се спомне и НАТО, нели членството на НАТО, иако не можеме да го окарактеризираме чисто како нели референдум за НАТО, не би било од наша страна примерно тоа, сме немале друг референдум, а тој беше неуспешен референдум, но тоа нели нормално немаше никакво. Да, јас дури и во однос на Преспански договор, јас стварно и на власт во која би коалицирала левица и би ја предводела, 30 септември треба да се прогласи за државен празник, според мене. 30 септември? 2018, кога референдумот беше неуспешен, кога народот и покрај сите притезоци таа булдожер дипломатија остана доследен на својот антифашистички дух врз кој изградена оваа држава. 30 септември е добар датум за продолжен викенд. Имате мојата подршка. Добро, ајде сега имам уште едно прашање од овој блок на прашања. Тврдите дека 30 години системски се брише антифашистичката меморија на македонскиот народ. Ова го напишавте на Facebook. А велите дека доказ за тоа се целосно запуштените споменици на секаде низ Македонија кога се однесува на нашите партизани. Апсолутно. Тој статус го сподели во контекст на тоа дека имавме една символична акција во Кичево, каде што освеживме плочата на железничката станица. Тоа е дел од низата кои ние ги правиме. Во Кичево таму нема ни патоказ за Китино кале да се качите, а камоли нешто. Така. Ама тоа е доказ и во тој контекст јас го кажав дека системски се брише, тоа не е од сега. Ние гледаме 30 години дека ниту една власт не покажала интерес да ги одржи. Не ни говориме за промоција на овие споменици. Значи ние немаме ниту некој филм да се сними или серија. Па, апсолутно, ние гледате, ако земите да барате било што за антифашистичката историја, за време на Југославија се направени многу повеќе филмови, зачувана многу повеќе архива, него ли во овие 30 години. Напротив, во овие 30 години нели се градеа музеи на жртвите на комунизмот, додека овие споменици буквално беа оставени на забот на времето. Па тоа беше во време на ВМРО ДПМН, веќе со СДСМ продолжи до степен да се бриши и од спомениците бугарски фашистички окупатор, што е веќе директна рехабилитација и промоција на фашизмот кој се случува кај нас и кој овој период веќе и ескалира.
Доказ за тоа се нели и бугарските клубови кои се отварат кај нас. Јас тука би потенцирала и дека Левица е дефинитивно единствена антифашистичка партија. Левица ги организира двата протести во Битола и во Охрид против отварањето на бугарските клубови. ВМРО ДПМН се придружи кон тие клубови. Против сега да бидеме фер. Како? И ВМРО ДПМН да, тие се придружија, ете не повика. Исто така Левица поднеси кривична пријава и меѓу другото Левица има поднесено и предлог резолуција до собранието против глорификација на фашизмот и нацизмот и сите негови современи форми, која ете ден денес не е дојдена на дневен ред. Македонија беше воздржана во Обединените нации, во генералното. Да, тоа континуирано Македонија е воздржана затоа што нели во духот на европските вредности тоа е една битка нели помеѓу Западот и СССР. Да, но мислам дека е голема грешка што нели околу фашизмот и нацизмот не постои компромиси помеѓу Западот и Истокот и помеѓу сите. Тоа би можело цела планета скапо да ја чини. Хајде да се осврнеме на настаните во саботата. Вашиот лидер беше во Кукуш, во Грција, така? На местото каде што е рода Гоце Делчев. Предводеше делегација таму, а вие заедно со уште неколку членови на Левица бевте во Скопје во црквата Свети Спас, каде што се поклонивте на гробот на великанот на македонската револуционерна борба. Како ви изгледаше на вас целото сценарио по кое течеше чествувањето, кое не сме навикнати да го гледаме до сега? Па да, дефинитивно тоа, мислам, беше едно фиаско на ова влада со ограничување на движењето, па со да се чека нели да заврши владината делегација за да влезат останатите делегации. Искрено, моето мислење сепак е дека се тоа беше направено од владата со цел повторно да не бидат isfirкани, како што беше случајот лани. Јас бев и лани исто на полагање цвеќе и се сеќавате тогаш Пендаровски на излегување. И тогаш имаше, значи, имаше некој протокол, имаше некое присуство на полиција далеко помалу од ова година, тоа што гледавме, и на излегувањето Пендаровски беше буквално масовно isfirкан. И наискрено јас мислам и дека и тоа беше вистинската причина за сето ова обезбедување. Буквално владата нели се направи настрана протокол, откако заврши владината делегација, тога се дозволи влез на сите останати групи. И знаете, тоа е веќе дегутантно ако вие, највисоки државни функционери, не може да се движат слободно меѓу својот народ без да бидат isfirкани. Тоа ние веќе не говориме за демократија, ние говориме за режим, говориме за влада која легитимитетот очигледно го влече од други центри на моќ, а не од народот. Мене и дегутантно ми и Пендаровски да... други центри на моќ, дали алудирате на некои странски амбасади? Апсолутно. Или меѓународни организации? Апсолутно. Народот мислам дека е доволно мудар да процени. Во однос на Пендаровски, знаете како токму тој беше кој даде една изјава како компромисно решение дека Гоце Делчев се декларира како бугарин, но се борел за македонска самостојна држава, па што малте не прифаќање и на бугарскиот историски наратив, дека нели тие се тие тези, дека заради тоа што Гоце Делчев се предавал во нели бугарска школа, па да, гимназија е бугарин. Да, и тоа е тотално непознавање на обштествен. Па да. Не сум холандјанин. Си малце смек, па може би ради. Не, па тоа е тотално непознавање на општествениот контекст на условите кои владееле тогаш. Знаете са, тоа е како да кажам, тоа е исто како ние да тврдиме сега дека Тала Џафери е југословен затоа што се школувал во Белград и бил дел од ЈАНА. Тоа е едно тотален небулозен пристап и затоа мислам ова власт според мене не требаше ни да се појави пред гробот на Гоце Делчев со ако се зема во предмет целиот вазален однос кој од преку Преспански договор, па сега и со тој француски предлог, едноставно таа сервилност, коленичење е постојано ништење на сите постулати врз кои формирана оваа држава. Значи, колку што е Гоце бугарин, толку е Тала Џафери југословен, ова би било одличен наслов за ова ваш интервју денесно. Добро, значи, велите дека односот кој го има нашата власт кон преговорите со Бугарија, условно речено, иако мене не ми личат на преговори, повеќе тоа ми изгледа на диктат,
е коленичење пред нивните диктати. Дали мислите дека тоа така? Апсолутно. Апсолутно. Ние знаете, стигнавме до фаза, ние кои бевме македонскиот народ кој беше победник во Втората светска војна, Бугарија беше поразена. Ние стигнавме до тоа сега тие да ни ја диктираат историјата и тие нас да ни ги диктираат учебниците. Јас ќе потсетам дека во 45-та година Македонија, во тогашна Југославија, беше таа која ги диктираше учебниците на тогашна Народна република Бугарија и дури има извадоци каде што каде што јасно пишува дека браќата Миладиновци, Кирил и Методи, како и Самуиловата држава, во никој случај не сме да се третираат како бугарски творби. И знаете, ние од една таква позиција стигнавме после 30 години, сега истата таа страна нас да не уценува директно и со една скриена поддршка, дефинитивно би рекла од европските бюрократи, па дури го слушнавме Пендаровски со тоа е на таква, не знам, деморализирачка, јас дури би рекла во еден автоколонијален стил, дека со 1.800.000 и 500 евра плата толку можела оваа држава. Јас би препорачала Пендаровски малце подобро да си ја прочита историјата на својот народ, затоа што и во Втора светска војна имало такви колаборатори кои тврделе дека македонците сиромашни не може да се борат против далеку посилниот германски фашистички окупатор, па секак македонскиот народ во тие моменти ја препознал правилната страна на историјата, се организирал и извојувал победа, нели, заедно со антифашистичкиот блок. И во контекст на преговорите кои се моментално кои се случуваат со Бугарија, знаете, доволно е, не мора ни да сте голем познавач и да ги читате сите тие протоколи и контрадикторни изјави, а секој предлог кој е прифатлив за еден антимакедонист како Румен Радев, како што беше францускиот предлог, тој е погубен за Македонија. Јас дури би се навратила и пак на таа изјава на Ерван Фуере, дека тој даде на многу опасна теза, што според мене е многу реална, дека Бугарија ја користи Европската Унија за да ја наметне својата верзија на историјата врз Македонија, но во еден поширок и подолг контекст, тоа апсолутно ќе влија и врз промената на светската историја и едноставно рехабилитација на сите злосторства кои били извршени од страна на бугарскиот фашистички окупатор. Тука јас гледаме дека немаме никаква... Гледам за историјата, нели, говорите и во еден ваш пост, мислам дека беше, или твит, не се сеќавам, велите дека доколку се укине заедничката историска комисија, тоа ќе биде колку толку заштите на македонскиот национален идентитет. Мислам дека таа заедничка комисија која беше најавувана како едно тело на научници, на промена, на мислење, на дебата, на научни факти, полека станува рак-рана во не само рак-рана, и продолжена рака на власта, апсолутно, што видовме ние од таа историска комисија, значи, буквално постепено тие подклекнуваат пред сите барања на Бугарија, малтене повеќе работа Чешка и Словачка ни завршија, кои нели се спротиставија кога Бугарија ги прогласија Свети Кирил и Методи, Полска, па ти ги имати во уставот, што е нормално, нели, Бугарија во собрание ги прогласи за бугарски просветители, ден на бугарската азбука. Бугарски јазик е старословенски јазик. И малтене повеќе работа завршија Чешка и Словачка него ли ова историска комисија. Апсолутно, значи, ние сме за укинување затоа што никакви историски прашања не сме да се доведат во прашање, дури ни, нели, во име на тие фамозни ЕУ интеграции се знае кои се критериумите за влез во Европската Унија, тоа се Копенхашките критериуми, треба да се говори за корупцијата, за борбата против организираниот криминал, за сиромаштијата, за владењето на правдата, нели, тоа се идеалите врз кои била заснована Европската Унија и од тој аспект јас гледам дека ние сме единствена партија која континуирано апелира за укинување на историската комисија. Гледам дека опозицијата како да има надежи дека може да избоксува некое подобро решение, па тие ќе понуделе некој план за надминување на таа пречка со Бугарија. Јас апсолутно не верувам.
политиките на Бугарија не се изменети уште од времето на Тодор Живков. И стварно, јас дури вчера читав една изјава од страна на председателот на Омо Илинден, кој самиот тврдеше, мислам, едни такви, имаше шокантни обвинувања дека во Бугарија бил гонет затоа што се декларира како македонец, не му било дозволено високо образование, му било лажирано дека бил турбеколозен, бил напаѓан и дури самиот тој тврди дека претпоставувам дека македонците во Бугарија најдобре имат осетено таа великодушност на бугарската политика. Тој самиот тврди дека Бугарија никогаш нема да се откаже од своите аспирации, под ниту еден устав не може да се дозволи влез на бугарите во уставот. И дури во ова резолуција која ја спомнав претходно, дека имаме поднесено против глорификација на фашизмот и нацизмот, дури во таа, кратко само ќе цитирам, ние бараме и во таа резолуција раскинување на договорот за пријателство и добрососедство и соработка меѓу Македонија и Бугарија од 2017 година и итно запирање на работата на некредибилната, односно заедничката меѓувладина експертска комисија формирана со овој договор. Ова барање поради непрофесионални манипулативни тенденции за историски ревизионизам, квазинаучни шпекулативни фалсификувања кои имаат тенденција да извитоперат историската вистина за окупација на Македонија од страна на фашистичка Бугарија и наметнување на нова историја, она што го кажа Нели Ерван Фуере и она што веќе ние во односите Македонија-Бугарија, знаете, имаше сега повторна една изјава од страна на Американската амбасада за деескалирање на реториката од двете страни, што е малце небулозно, затоа што не можете да ги изедначувате уценувачот и уценетата страна. Каква деескалација гледате од македонската страна. Значи, ние немаме усвоено во собрание македонска декларација која го прогласува бугарскиот јазик за дијалект на македонскиот јазик. Ниту пак наши пратеници во собранието ваделе транспаренти нели дека Бугарија е македонска. И напротив, дури Македонија нема 17 пресуди за брутално кршење нели на човековите права заради неможноста да се формираат бугарски клубови. Не, напротив, има неколку формирани бугарски клубови во Македонија. Одиме со последното прашање, јас извинувам. Останавте доследни и него поддржавте законот за финансирање на електронски медиуми, мислам дека се викаше? За медиуми, мислам. За медиуми, добро во ред. Ти тука многу ви се налутија телевизиите и имам чувство дека сте под некаква медиумска блокада, мислам, на вашата партија. Така, апсолутно сме под медиумска блокада и бевме свесни искрено за тоа. Значи, да, точно е, пратениците наши... Нема веќе во дебати, нема веќе во интервјуа. Ние сме научени, така, да секојаш одиме по тешкиот пат. Нашите пратеници поднесо 1300 амандмани за да го блокираат овој ужасен штетен закон за кој дури експертите тврдеа дека е нарушување на слободата на медиумите, дека представува влијание врз самата уредувачка политика на медиумите. Тој закон всушност беше враќање на тие кампањи од времето на Груевски и се предвидуваше околу 80% од овој закон, нели тоа буџетско финансирање да оди за националните телевизии, така да јас во догледно време не очекувам некој од левица да се појави на националните телевизии. Ама ние бевме свесни за ова и ете ВМРО ДПМН не го блокира овој закон, нели си ги стави партиските интереси пред државните, али ние повторно покажавме дека сме принципиелни. Тој закон беше нели жестоко критикуван од страна на СДСМ за време на Груевски, не беа контактирани ниту новинарските здруженија, па ете ние како единствена антиевропска партија останавме да ги браниме европските вредности. Ние новинарите нормално бевме против. Да, видов скоро сите здруженија на новинари го осудија овој закон. Али тоа е повторно ние покажавме дека сме принципиелни, мислам наискрено како што гледате нас и дел од националните телевизии подолго време не бойкотираат, еве отворено ние во Алфа сме немале одамна покана и знаеме дека тоа е под директна директива на лидерот на ВМРО ДПМН,
Во Телма сме немале покана уште од, па би рекла, од Шарената револуција, нели, која тогаш се боревме против власта на ВМРО ДПМН, али тоа е тоа, ние сме научени да работиме во тешки услови, она што е важно дека ние повторно ги задржавме принципите и ние така викаме, кога се спасени принципите, све е спасено. Јована Мојсовска, ви благодарам за вашето гостување. Мислам дека ги исцрпевме сите теми. Ви благодарам и на вас.